Почитувани, СДС не може да има црвени линии. Тоа е уште една лага како жицата од гитарата на Заев во која се колнеше. СДС и Венко Филипче или имаат многу лош пиар, или мислат дека народот заборава кои се тие. СДС е партијата чиј претходен претседател и ментор на Филипче, Заев, викаше како ако го смени името, ќе му се скине жицата. Го смени, а од жицата ништо. Сега и Филипче си најде своја жица. Ја нарекува црвени линии, а всушност се бомбона бизнис за Бугарија, државата од каде со Заев вртат милиони, од адреси каде фирма има и тој самиот. Венко Филипче праќа порака до Бугарите дека е спремен на се и тоа народот го гледа. Никој не очекува од СДС и Венко национална политика. Сите знаеме што се крие зад тоа. Затоа и ќе бидат казнети на овие избори со историски најслабиот резултат.